Одбраната на оперскиот пејач Игор Дурловски и вработениот во агенцијата за разузнавање Мунир Пепик, пратеникот Љупчо Димовски, актерот Владо Јовановски, се дел од осумничените за крвавите насилства во собранието кои бараат јавна седница за жалбите во апелација. Од среда во Скопскиот апелационен суд треба да се одржат јавните седници на кои ќе се разгледуваат жалбите поради продолжувањето на притворите. Во апелација се уште не е стасан одговорот побаран од Вишото јавно обвинителство, од каде второстепениот суд побара мислење, бидејќи осумничените сакаат јавно да ги образложат тезите, зошто не треба да им биде продолжен притворот, како што бараат. И полицијата и Интерпол ги бара пет теми на кои што не се достапни за органите за прогонот. За нив веќе има мерка притвор од 30 дена, но откако ќе бидат уапсени, ќе бидат спроведени во истражниот затвор. По одлуката на Кривичниот совет на Скопска единица, во притвор останува 29 мина, меѓу кои пратениците Крсто Мукоцки, Любен Арнаудов и Сачо Василевски. Со нив во шутка е и екс-министерот за внатрешни Митко Чавков, меѓу осумничените во Скопскиот истражен затвор се организаторите на протестите на Иницијативата за заедничка Македонија, Богдан Илиевски, Игор Дурловски, Владо Јовановски и Борис Дамовски. Но обвинителството се уште молчи за што точно се осумничени 35 теми на кои што се инволвирани во собраниските инциденти. Не се споделува кој од нив е организаторот на крвавите насилства во Законодавниот дом од 27 април, директен извршител, координатор. Обвинителството остана на единственото соопштение од 28 ноември, во кое пишува дека на сите осумничени им се става на товар едно кривично дело, терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, дело кое носи најмала затворска казна од 10 години. На сајтот на јавното обвинителство не е коригирана ниту техничката грешка на ОЈО. Во истражната постапка на обвинителството се осумничени 35 мина, а не како што се уште пишува 36 осумничени.